Јас сум си подготвен за да ја стартувам новата епизода и тоа на најубавото место во Малта. Иван, многу ти благодарам. Што има се ова? Се се мефца. Мефца. Кебапи. Кебапчиња, ребра, вијач, шишкебап, печурки. Ова е специјално за нова година за мене. Само за тебе. Мајстер. Со Иван нема за фрканција. Кога дојдете овдека, во Буџиба, во Гурмет, буквално можете само да се потпрете на некој и кажете: Иван, донеси ми што е највкусно и што е најдобро. Таков мени ќе ви направи да верувам дека ќе се вратите и следниот ден, и следната недела. This is Social Network Radio Podcast. MM. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show, Friday 8 p.m. New podcast. Let's get started. Последната епизода од оваа година, која што практично ќе биде во два дела. Два дела ретроспектива на 2020 низ нашите очи. Поточно низ очите на Сашко Дамјановски, кој што цела година седеше од таа страна на објективот. И од оваа страна јас нешто пробував да смислам и да ја направам да би бидат поинтересни и сите оние протоколарни ковид денови, оние затварања, оние неработни денови и месеци што ги проживувавме на островот. Од аспект на работа и од аспект на отсуство од акции, не би сакал да се повтори 2020-та. Но има некои интересни работи и добри работи што си ги научивме, ги проживеавме и мислам дека убаво си поминавме. А како ја стартувавме годината ние со нашата емисија, ќе видите токму во наредните минути. Игор Филевски Шоу. APM, new podcast. Ги спомнав бегалците. Да, бегалската криза, бегалската рута, медитеранската рута, веќе стартува. Се повеќе и повеќе се зборува и по медиумите тука за новиот бран, кој што се очекува, кој што патеката генерална е Европска Унија, но Малта е една, ќе кажам, одскочна даска до најблискиот остров Сицилија, каде што понатаму од Сицилија па преминуваат Италија, се упатуваат кон Германија и другите земји. Нешто слично како Балканската рута, но во бројки тоа е многу помалце. Например,
А една бројка, ако ви кажам, од 1000 или 1500 мигранти кои што би дошле во Малта, би направиле таков хаос, ќе кажете, па и не е многу. Да, на територија како овој остров, која што е помала од територијата на Скопје, со 450.000 жители, 1000 мигранти се огромна бројка. Ке ви кажам едни бројки, например, со тоа ќе видите како е зголемена таа медитеранска рута што проаѓа низ Малта. 2015 година во Малта имаше стационирано 850 бегалци. 2018-та беа регистрирани 1400 бегалци. 2019-та заклучно со 31 декември имаше стационирано во Малта 3500 бегалци. Стартуваше 2020-та, а велат дека таа бројка ќе биде поголема. Малта ја обслужува, ја сервисира со одбрана и со заштита француската и италијанската полиција и крајбрежна стража, нормално во испомош, бидејќи Малта нема ни капацитет за да може да се заштити во ова бегалска медитеранска рута. Like a sore head, and the night it is aching. Two lovers lie with no sheets on their bed, and the day it is. Една од интересните работи кои што допрва ќе се случуваат после 31 јануари е тоа како ќе се разви, како ќе се одрази сиот тој Брекзит врз Малта. Предпоставам дека нема да има големи турбуленции, но дека нешто ќе се случува, ќе се случува. Од проста причина што секогаш била дел од Комонвелтот, секогаш била дел од она што Лондон го кажува, поврзани историски, поврзани во последниве 50 години секако, и сега ќе биде и интересно во однос на бизнисот, и интересно во однос на британците кои што долго време се позиционирани во Малта токму со своите бизниси од економски аспект. Да не зборувам за iGaming компаниите кои што се 20% од економијата во Малта, а кои што пак 90% од сите се токму од Велика Британија. Ова ќе биде интересно, ќе го следиме нормално и ќе видиме. Од овде, од Лондон, толку. Кога ќе се вратам во Малта, следното во наредните месеци. Уште неколку дена и толку ќе биде од Европска Унија. Оние таму одлучија. Борис Джонсон не е тука на Даунинг Стрит, ама одлучија до 31. Значи, за последен пат како европски граник, кога дел од Европска Унија или ние, кој што се стремиме да бидеме дел од Европска Унија, сме овдека во оваа заедница. После тоа, аут. Кој е кралицата, не дај Боже пак да и текне да дојде во Малта, ќе биде блокирана како пред 3-4 години. Врнежливо е, дожливо е, сигурно си ги има сега поголемите главоболки со Хари и со Меган. Јас тука ќе заминам сега на друга позиција. Ова околу мене е се Единбург, а јас сум централно пред замокот. Тие сака да се издвојат од Брекзитот, но нормално. Велика Британија и кралицата не дозволува, посебно премиерот Борис Джонсон, како што науми, така ќе истера работата уште неколку дена до 31 јануари, кога завршува и официјалното нивно учество во Европската Унија.
3, 2, 1, start. Нема муавет, вкусно е. Јас денешната епизода си ја поминувам тука и ќе бидам во загревање на новата година. Она што е интересно и што ви го препорачувам да го изгледате, да посветите малку повеќе време, трае околу 2 часа и 15 на минути. Нема да го поставам во емисијата, туку ќе го поставам како линк. Многу прашања и многу неодговорени прашања остана со крајот на 2020-та по повод оно што ни се случуваше на сите на планетата. Ковид протоколите и ковид забраните, ковид ситуациите кои што не можам да кажам дека беа прилично добри, стресни беа многу, иако, како што кажав и на почетокот, од нешто извлековме добра поука. Ќе ви го поставам како линк веднаш под оваа епизода. Кликнете го, изгледайте го. Тоа е еден документарец на француското новинарство, кој што за мене, не само за мене, за многу компетентни луѓе од филмската индустрија се уште важат како врвни во документаристиката. Токму тие направи еден одличен документарен филм на темата COVID и 2020-та, случувањата, прашања, зошто, како. Нешто е на граница на оно што некој кажува теорија на законот, тоа е факт, тоа е реалност и тоа е вистина што ја живеавме. Значи, јас продолжувам, видете го линкот под нашата нова епизода, кога ќе завршиме ние со нашево, пуштете го, изгледете го тој филм и да се подсетиме во продолжение како ја поминувавме со соцнет медија ова измината 2020 година. This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Multi. Се наоѓам во Trinity College. 1592, како што можам да видам, е формиран, е основан. И ова е Даблин, градот кој што и универзитетот кој што ги дава, може би и најзначајните литерати на 20-тиот, па и на 19-тиот век. Уметници кои што се носители на Нобелови награди, познати во театарскиот свет, познати во литературата, не само тоа. Trinity College дава и многу други научници во другите сфери кои што исто така имаат добија Нобелови награди. Јас само ќе ве потсетам пример, јас сум растел со делата на Семјуел Бекет, чекајќи Годо, не може некој што се занимавал со театарот да не учествувал барем во некоја негова изведба. Оскар Вајлд тука завршил, а Даблин е неговото место. Джонатан Свифт исто така тука завршил. Сигурно се сеќавате сите на Гуливеровите патувања. Джем Джойс, Улисес, Беловец е повторно од овде, од Даблин. Джош Бернард Шо. Не ни смеам воопшто да помислам дека го заборавам. Случајно кога разгледував пред да дојдам тука, видов дека и Брем Стокер тука дипломирал на овој коледж, Trinity College, еден од најпопуларните во Даблин. Да направам една мала прошетка, да пробам да ви пренесам дел од ова. So ahead, and the night it is aching. Two lovers lie with no sheets on their bed, and the day it is breaking. On rainy days, we go swimming out. On rainy days, swimming in the sound. On rainy days, we'd go swimming out. Somewhere back for love and only love.
Има ли вистина во ова? Навистина се чувствували во овие два дена пат на букинзите? Па да, генерално, од кога излезе информацијата пред два дена дека коронавирусот стасал во Италија и е близко до Малта, се осеќа и тоа многу, се осеќа многу. Значи, баш како што кажа, ако до вчера сме примали 100 резервации дневно, сега примаме од 15 до 20. Значи, тоа е драстичен пат на од 20 од 80%. Тоа е... И тоа е само овие денови, само од вчера. Значи, не збориме за една недела претходно. Зборам за последните два дена. Иван, добре дојдов кај вас во локал. Денеска одлучив тука да ручам и да пијам кафе, нормално предходно. Кажи ми колко е безбедно, затоа што ја само ги читам мерките, ама прв пат сум на лице место. Мерките стартуваат денеска олабавени, значи рестораните отворија. Јас не се плашам толку од се во ова, но правилата мора да се почитуваат. Како ги почитуваш ти правилата воопшто во ресторанот? Правилата, имаме некои нови мерки од владата кои ги запазивме сите пред да бидеш послужен, да ти кажам дека е безбедно, пошто прво се дезинфицираат масите, столиците, дезинфицирани се приборите, све служиме спаковано. После секое служење масите се дезинфицираат за нови гости, па се тоа се... Е, нема пушење веќе ни надвор? Нема ни надвор пушење. Зошто? Правилата се 10 метри надвор од ресторанот. Само така? Да. Храната е безбедно послужена и внатре и надвор? И внатре и надвор. Внатре, например, кој седна? Внатре исто имаме чаршафи за една употреба. Приборот се служи спакован. Така, значи безбедно можем да ручам? Најбезбедно. Стотина македонци веќе се вратија во татковината со специјалните летови на владата, но најголем дел остана очекувајќи побрзо враќање на животот на островот. Христијан Костовски е еден од македонците кои остана на островот. Тој не сака да се предаде на кризата и остана да ги реализира своите зацртани проекти. Не е единствена приказна, но вреди да ја слушнете, бидејќи интересна. Како се снаѓаш со филмовите? Ти ги режираш, ти ги пишуваш скриптите, практично ги работиш и сценаријата, ти ја правиш и продукцијата. Не, не на емоце, не лесно, но ако нешто баш, нешто ако навистина посакуваш, тогаш не може ништо да ти застане на патот. Значи, се соочуваш со премногу проблеми, секако финансиски, бидејќи не е единствено тоа што го работиш и да се фокусираш на само тоа. Јас имам фултайм работа, каде што морам да се фокусирам и таму, но претежно снимаме викенди и најтешката работа е наоѓањето на глумци, каде што мораш да ги убедиш, да работат и снимат за тебе, да бидат креативни, да го работат тоа како да се платени со милионски милиони, а ти треба да ги убедиш тоа да го направат за лоу буџет или без буџет. Отвори ја сите спортски можности, значи отвори и теретаните, се отворија и тениските терени, буквално може веќе и да се спортува. Сем останаа групните спортови не профункционирани во Малта. Значи се надевам дека во наредниот период веќе за 2-3 недели, бидејќи ќе започнат и аеродромите, како што кажав и како што можете да видите вчера, веќе се објавени првите протоколи за кои земји ќе стартуваат отварањата веќе од 2 јули. И затоа се надевам дека наскоро ќе започнат и оние групни спортови, како фудбал, кошарка и така, тоа ништо ги има во Малта, мочање, например, кој што е многу популарен овдека. Бидејќи изминатиот период видовме германците како играа фудбал, во изминатите денови видовме и Партизан Црвена Звезда, она големо српско дерби, како профункционира, дури и со публика. Шпанците почнуваат денеска, а тоа е веќе
голем знак дека наскоро ќе започнат и останатите. Дури шпанците размислуваат наскоро да започнат и со 30% пополнети капацитети фудбалски стадиони со публика. Тоа верувам дека и за Малта ќе значи враќање назад на сите групи спортови, практично отварање на комплетно слободна COVID-19 зона во Европа, така беше прогласена. А во денешната епизода ќе ви покажам неколку информации од оние можни бенефитите кои што ги најавија, кои ќе бидат во наредните денови испорачани до жителите на островот. Јас ќе продолжам да играм и во меѓувреме ќе ги видите и овие детали што ви ги најавив. А кога ќе заврши партијата, која што сега продолжуваме од минатата недела, 3-3 и јас сум на серва, ќе ја привршам денешната епизода. Одиме! Она во позадината што го гледате, тоа е првиот крузер што денеска, петок, запамтете го овој ден, е дозволено да дојде во Малта. По посебни протоколи, значи некако до сега, но ова е само уште една поддршка на она што го зборував и предходно. Дека мерките олабавуваат и дека веројатно државите немаат сега соодветен начин како да ја вратат економијата и бизнисот на старо, а сепак да се задржат оние норми со кои што направија големи прекршувања буквално целосно во светот, стопирајќи го животот на секој можен начин. Крузерите одсега ќе може да пристигнуваат во Малта под протоколите дека туристите нема да можат да стапнат на копно и да се шетаат сами, туку исклучиво во организирани групи. Значи, предходно ќе биде пријавено на самиот крузер, факултативното разгледување на градот и така во групи ќе се движат низ оние точки кои што ќе им бидат организирани за посета на островот. Исклучиво во организирани групи, без мешање со остатокот на жителите на островот. Како и да е, еве, барем почна. Igor Filevski Show, Friday 8 p.m. New podcast. 5, 4, 3, 2, 1. Ова е нешто што ретко се среќава по другите ресторани во Малта. Ние го знаеме како увијач. Гурмете, прекрасен. Да, тоа е вкусот. Фантастично. Време е за потера. Сега, во завршница на оваа година, ќе ви ги повторам сите четири прашања. Имате време, уште само 7 дена, да ги одговорите. Оно што ќе има најмногу, бидејќи се уште немам некој со 4 точни, оно што ќе има најмногу точни, ќе го добие подарокот и ќе се ужива и со подобро од ова што јас сега го имам на трпеза во бурме. Бидете внимателни, следете и одговарајте. Сега! Е, сега на ред е потера. Потера која што ќе биде специфична и која што ќе биде божикна. Божикната потера е на ред. Значи, ја стартувавме со првото прашање. Денеска ќе го видите второто прашање. Одговарајте ги, тоа што ќе има најмногу одговорени точни одговори на нашата страница, каде што е линкот од секоја нова епизода, ќе го добие божикниот подарок. Денешната потера ќе биде поврзана со делот од историјата која што е на линк помеѓу Малта и Кралството Велика Британија. Рековме дека уште малку ја завршуваме овогодишната или последната потера оваа година. Сега ќе го видите новото прашање и тоа ќе биде последно прашање пред да видиме следната недела кои ќе бидат оние со најмногу точни одговори.
l'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terry amb el cap, el control de tot, treu la pilota malament, Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol! Ова епизода, последна во оваа година, ќе продолжам оваа ретроспективна епизода во следната, исто така, во најдобриот македонско-медитерански ресторан на островот, кој ќе се отворат патеките на релација Скопје-Луа, со првиот авион кој ќе дојде да живеете во Малта, не заборавајте, не смеете да го прескокнете ова место. Она што за крајот, не е тоа крај, само е почеток на крајот на оваа година, ви го посакуваме да бидете среќни, весели и да пробате да ги надминете сите оние работи кои што ни беа наметнати, не по наша желба, не по наша вина. Ако го изгледате документарите што ви го кажав, ќе ви стане уште појасно зашто оваа реченица токму вака е концепирана за крај. И 2021 да пробаме да навлеземе во многу повеќе акција и да си го опоиме нашиот свет, светот на семејството, светот на пријателите во боја, во убава боја, како што имавме и многу години претходно. Ова некако ќе ја оставиме зад нас и од тука да ја стартуваме бојата. Network Radio Podcast. MM. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show, Friday 8 p.m. New podcast. Let's get started.